Два часа на вечер повеќе за движење и седење в кафеана да имаат граѓаните во наредните две недели. Ова е предлогот на Министерството за здравство до главниот координативен кризен штаб. Новите порелаксирани мерки всушност се полицискиот час да започнува од 23 и да трае како и досега до 5 часот наутро. Времето за работа на угостителските објекти пак да е до 22:30 часот, но и понатаму само за летни тераси, градини, но не и во затворениот дел. Официјално објаснување зошто здравство предложило, а штабот прифатил да се скуси полицискиот час и да се дозволи работа на кафеани, за сега нема. Неофицијално поради намалениот дневен биланс на новозаразени со коронавирус. Но интересно е тоа што ваквиот предлог не доаѓа од докторите членови на Комисијата за заразни болести, туку од штабот со кој раководи премиерот Зоран Заев, а во кој членуваат 11 министри и двајца директори на Центарот за управување со кризи и Дирекцијата за заштита и спасување. Истите министри сега сами на себе, односно на целата влада, и предлагаат на седница да ја потврди нивната одлука. Според информациите на Телма, состанокот се одржал утрово и тоа преку Zoom конференција. Сите учесници на оваа конференција се согласиле дека ваквиот предлог треба да пристигне на одлучување пред владата. Доколку владата ја донесе одлуката, тоа ќе значи дека ќе стапи на сила од 5 мај среда. А денеска, додека се уште се на сила старите мерки и е последниот празничен ден од великденските празници, Скопје е полупразно. Во кафеаните ја нема стандардната гужва, а и во градскиот парк е порелаксирано. Граѓаните веќе и не сакаат многу да говорат за мерките кои се менуваат секоја недела. Оф, не знам што да ви кажам, мислам дека со досегашниот режим беше боле некако. Сега ќе има подолго време за да во кафеана за одење. Не би требало. Во новите мерки нема објаснување што со полицискиот час на 12-ти наспроти 13-ти, односно вечерта кога муслиманите го слават Рамазан Байрам. Предходната недела владата одлучи исто како и за Великден вечерта да нема полициски час, но сега ваквата мерка не е спомената. Пред само една недела владата реши полицискиот час да започнува од 21 и кафеаните да работат до 20:30, а ваквата одлука требаше да важи две недели. Сега уште не завршена оваа мерка, членовите на владата се исправени пред новата одлука.